дури една обична нарачка во кафрле не би му ја препуштил на друг. Тогаш зошто би му ја дал иднината во рацете на некој друг без твое учество? На 24 април и 8 мај, сите ние заедно ќе одлучиме за насоката во која ќе се движи државата во наредните 4 години. Со цел да ти помогнеме да се информираш на времено, со цел да ти помогнеме да добиеш информации од кои ќе излечеш информиран избор, ние денеска ја лансираме страницата vote.civil.org.mk. Таму ќе најдеш линкови до официјални избори, ќе најдеш вести за изборите, објаснувања за тоа кои се гласачките права и една алатка. Алатка за планирање на твоето гласање. Кликни на веб страницата, информирај се и планирај го твоето гласање, кажи им на другите да го направат истото. И не заборавај, ти одлучуваш. Гласај!